10 премиери од осамостојувањето до денес поминаа во премиерскиот кабинет на Македонија, а вчера избраниот Ковачевски е 11-тиот. Хронолошки, премиерскиот низ во државата започнува со Никола Кљусев во периодот од 1991 до 1992, кој беше избран како независен. На 4 септември 1992 на чело на владата застанува Бранко Црвенковски и во првиот мандат ја водеше владата до крајот на ноември 1998 година, односно 6 години и 3 месеци. Бранко Црвенковски станува премиер и по воената 2001 година и таму останува 1 година и речиси 7 месеци. Во 1998 година голема победа за ВМРО ДПМН и на чело на владата застанува Љупчо Ѓоргиевски, чиј председател ќе биде до 1 ноември 2002 година. По изборите во 2002 година СДСМ за премиер го делегира Владо Бучковски, кој на оваа позиција ќе остане 19 месеци. По аферата Тенковски делови на чело на владата застанува банкарот Хари Костов, кој на оваа функција ќе остане неполни 6 месеци. По изборната победа во 2006 година, ВМРО ДПМН ја презема власта во државата и на чело на владата застанува Никола Груевски. Преку редовни и предвремени изборни циклуси, Груевски ќе се одржи на власт 9 години и 5 месеци. По него доаѓа времето на единствената жена премиер во државата и тоа во 2 наврати, Радмила Шекеринска. Првиот од мај 2014 година траеше 21 ден и вториот мандат кој започна на 18 ноември и траеше 24 дена, кога исто така предводеше преодна влада. Социологот Емил Димитриев застанува на чело на техничката влада на 18 јануари 2016 по оставката на Груевски, а како дел од договорот постигнал во Пржино. Димитриев како технички премиер ќе ја води владата 1 година и 134 дена. На 1 јуни 2017 година Зоран Заев го започна првиот премиерски мандат, откако претходно го започна процесот на објавување на незаконски прислушувани разговори, кои ќе урнат владата на Груевски. Првиот мандат на Заев траеше 2 години и 7 месеци до предвремените парламентарни избори. На 3 јануари 2020 година на чело на техничката влада застанува Оливер Спасовски, кој ќе предводи 241 ден, се додека повторно на изборите не се врати Зоран Заев со вториот мандат кој му траеше 1 година и 4 месеци. Според траењето на премиерските мандати, предничи ВМРО ДПМН со повеќе од 14 години, но од нив 9 години и 145 дена на чело на владата беше само едно име – Никола Груевски. СДСМ има помалку години власт, но со поголем број на премиерски имиња, особено по изборите во 2002 година.